Да ви кажам, прво, немам зборови со кои што ви се заблагодарувам. Да ме викнат толку луѓе, не знам дали ќе се слуша. Не, може. Да ме викнат толку луѓе, за мене секогаш е голема радост и чест. Ви благодарам многу. Второ, се занимавате со важна работа и тоа ми значи многу, иако не знаев, добро сум знаел, сум чул и за таа работа, ама и така сега кога видов, ме убедливо е, така да ви честитам и на таа победа, што се вика. Трето, важно ми е што гледам луѓе што се знаеле се некогаш, сега вие сте многу помлади, нормално, ама и тоа претставува нешто што е важно за мојата историја и за мојот живот, така да и на тоа многу му придавам значење. И важно ми е и благодарам и за тоа. А уште што може сега да се сетам, понекогаш се сеќавам, некогаш не. Но денес сте во Велес на 25 мај, а овде покрај вас се сите поранешни младинци. Тоа е посебно важно за мене, се разбира, оти бев дел од таа работа што беше голема на времето и во историјата секако. Така да тоа посебно ми значи и ве поздравувам сите од се срце, сите. Што ќе им каже некогашниот претседател на Сојузната конференција на младина на младинските активисти, денеска повеќето од нив пензионери или пред пензионирање? Добро. Па, нив им честитам на тоа што ја избрале таа работа и што биле дел од тоа движење. Ја не се срамам од тоа, напротив, го сметам како составен дел од животот и тоа многу важен, така да што бев претседател на младината беше голема шанса за мене да ги познам сите тие млади југословени и припадници на тоа движење. Така, во тоа никогаш да го заборавам. Секако нема да го заборавам. Сега конечно ќе пишувам книга, сега од први почнувам. И голем дел ќе биде за Сојузот, не за Сојузот на младината, туку за младината. Кај што јас живеев нон-стоп со сите. Сега препознав се по некого повеќе, така. Честит празник, се најдобро. Фала ви многу и ја ви го честитам празникот, се најубаво.